Политичарите се избрани од граѓаните за да ги претставуваат. Во изминатата декада имаше голем број изборни процеси, но дали тие беа демократски? Кој, како и дали гласаше? Помалата излезност создава услови за подобра позиција на корумпираните политичари. Размислувам. Дали да гласам? За кого да гласам? Мојата генерација треба да гласа на следните избори, но за кого? За граѓани кои не уништуваат јавни простори, внесуваат поделби и страв, корумпираат, фалсификуваат и крадат избори, шират лажни вести и омраза, ја уништуваат природата за профит на малкумина. На следните избори гласајте за граѓани кои не слушаат нас граѓаните, градат паркови, а не паркинзи, не ја изолираат земјата и не ги монополизираат институциите, градат општество без ксенофобија, насилство и национализам, градат подобра иднина за сите. Тоа се вистинските граѓани. Тие треба да ни овозможат чист воздух, хумано здравство, некорумпирано судство, одлично образование, развој на културата и уметност, слободна мисла и говор, родова еднаквост и права на сите маргинализирани групи. Гласањето е одговорност, право, а не привилегија.